Швајцарската агенција повторно му помага на регионот да ја подигне еколошката свест и да ја зачува природната средина. Овој пат преку програмата за зачувување на природата ќе се работи на заштита на биодиверзитетот во Балканскиот слив. Програмата промовира холистички пристап во спроведувањето на активностите и е насочена на национално, регионално и локално ниво со посебен фокус кон сливот на река Богалница и источниот плански регион. Првите активности во насока на зачувување на биодиверзитетот во истокот веќе се направени. Чекор понапред во зачувувањето на природата во Македонија, кон одрживо управување со шумите и биолошка разновидност во сливот на реката Брегалница. На ниво на источен регион, податоците за биодиверзитетот ќе бидат основа за понатамошни активности. Детално истражување на биодиверзитетот и негово вреднување, како би се добиле податоци за подрачјата во регионот кои треба да се заштитат, а тоа да се земе предвид во идното просторно планирање и при изработката и спроведувањето на другите стратешки документи за локален економски развој. Освен во насока на екологијата, разновидноста на биодиверзитетот може да се искористи и во економски, односно туристички цели. Изработката на стратегијата за развој на туризмот 2015-2024 година, креирањето на систем на заштитени подрачја и одржливото земјоделие ќе му помогнат на регионот правилно да го насочи локалниот одржлив економски развој. Дел од заштитата и промоцијата на биодиверзитетот на Брегалничкиот слив и државата воопшто беше и денешната презентација на промотивни видеа, која се одржа во Скопје.